Со реализација на неколку нови проекти, воспитно-образовните установи од општината на големо се подготвуваат за новата учебна 2012-2013 година. Во тек е преадаптацијата на празниот простор во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, каде во моментот се работи на изградба на две нови училници кои што ќе се создадат со зазидување на просторот, со што ќе се прошират и самите капацитети на училиштето. Според директорот Митко Антовски, овие активности се очекува да завршат до крајот на месецот, односно до почетокот на новата учебна година. Општинското основно училиште Ванчо Прек пак пред една недела го најави стартувањето на новиот проект вреден 250 000 евра, со кој е предвидено во наредните две години целосно да се реконструира кровната и дрвната конструкција во училиштето, се со цел обезбедување на потребните услови за одвивање на воспитно-образовниот процес. Нашето училиште учествуваше на вториот повик од програмата за меѓугранична соработка Република Бугарија – Република Македонија, кој што е составен дел од ИПА програмата на Европската Унија. И за наша среќа го добивме проектот. Станува збор за проект кој што самиот по себе си заедно со бугарска страна вреди 500 000 евра, односно по 250 000 евра за двете страни. Или поточно, со него ќе бидат опфатени инфраструктурни зафати, односно реновирање на целосниот кров на училиштето и целосната преостаната столарија на училиштето која што не е заменета. Од активностите кои речиси 100% се завршени е и изградбата на новата спортска сала во рамки на Општинското основно училиште Свети Климент Охридски, која исто така според извори во самото училиште се очекува да биде ставена во функција во текот на новата учебна година. Подигањето на овој спортски објект е дел од владиниот проект за изградба на 145 помали спортски сали широ Македонија финансирани од буџетот на државата.